Државниот завод за ревизија објави извештај за успешноста на превземените мерки и стратегија за поддршка на вработувањето и професиите погодени од здравствено-економската криза, предизвикана од COVID-19. Во него, меѓу другото, се вели: Отсуството на пишени анализи и проценки при креирање на мерките за поддршка на вработувањето, како и нецелосните податоци за бројот на работодавачи кои ја исполниле, односно не ја исполниле обврската за враќање на финансиската поддршка во утврдените рокови и износ, во буџетот има за ефект помалку вратени средства. Се наведува во извештајот на Државниот завод за ревизија. На ова укажуваат и од Гласен текстилец, бидејќи тие тврдат дека имаат аргументи за сериозни злоупотреби, бидејќи парите наместо кај работниците завршиле кај газдите, а судски постапки и разрешници сѐ уште нема. Уште во август 2020 веќе тие предмети беа пратени во Основно јавно обвинителство. Меѓутоа, еве, сега сме август 2022, нема ништо.